контингентот е за комуникацијско решение и мобилен центар за поврзување со командата за управување значи во кризни ситуации, пожар, земјотрес, поплави и така натаму. Значи и бегалска криза може да се командува во тој што има значи истиот е наменет за можности за прекогранично поврзување со регионална поддршка од останатите земји соседни и истиот значи секогаш ги има можностите за повеќе наменска комуникација од кој што се користи значи во услови на кризни ситуации кажа што е невозможно значи се прекинуваат и сите врски, а мобилниот центар возможува истата да се воспостави на повеќе начини, сателитски, VoIP комуникација преку интернет, значи се воспоставуваат сите можности и се управува со податоците и командниот центар. Апсолутно дека намената на мобилниот центар е поставување, како што веќе споменав, значи во регион каде што оперативно треба се делува. Значи, истиот многу брзо може да биде транспортиран во регионот каде што е кризната ситуација, со тоа што, како што веќе споменав, имаме нарушени телекомуникацијски инфраструктура и така натаму. Истиот се воспоставува интерконекција и телекомуникација се воспоставува преку опремата која што ја поседува внатре и работи, значи комуницира со оперативните ресурси и расположиви сили на терен, кои што се справуваат со кризната ситуација.